Невладините организации со забелешко околу транспарентност и процесот на избор на новиот директор на Академијата за суди јавни обвинители, Ирина Трајковска-Срезовски. Таа вчера доби мнозинство гласови од членовите на управниот одбор на Академијата. Дискусии немаше, а гласањето беше тајно. Ако не даваат образложение, тогаш ќе имаме ситуација каде јавност има недоверба. Изјави Дарко Аврамовски од коалицијата Сите за правично судење. Ако сакате да ја подобрите довербата на јавноста во судскиот систем и ако сакате да ја зголемите репутацијата на институциите кои ги представувате и застапувате, мора да ги образлагате своите одлуки и да ја убедите и јавноста, и избраните и неизбраните кандидати дека на вистина сте ја донеле вистинската одлука и дека нема некои несоодветни фактори кои влијаеле на носењето на таа одлука. Така што е навистина загрижувачки ваквиот тренд да забележуваме одсуство на образложение на какви било одлуки во рамки на судскиот систем. Со реакција за начинот на избор реагираше и поранешниот судија, сега адвокат Владимир Туфекџич. Со давање пауза заради договор за кого и како се гласа, не ја прави постапката транспарентна. Уште помалку што не слушнавме ниту еден збор за биографијата на новиот директор, ниту видовме слика од истиот. На самиот старт на вчерашната седница на управниот одбор на Академијата, беше најавена пауза за членовите за да се договорат околу процедурата, пошто гласа тајно и без дискусии. На број беа 7 кандидати, но секој член на управниот одбор можеше да го даде својот глас за повеќе кандидати. Немаше информации кој за кого гласал.